Дефект ги остави Кочанци речиси еден час без струја. Во мрак беше целиот град и околината. Дефектот е лоциран на 10 киловолтниот извод во Грдовци, а последиците се почувствуваа во цела општина. Веднаш, значи, беа префрлени поголем дел од корисниците, градот и другите населени места во околината на градот на друга напојна точка. Тоа се правеше дел по дел, па затоа некаде прекинот беше 15-тина минути, некаде 20, зависно од тоа како беа префрлени на другите напојни точки. Откако извод по извод е селектирано каде е всушност проблемот или каде се јавил дефектот, веднаш е пристапено да се санира дефектот, откако е отстранет, сите корисници полека се вратени во дистрибутивната мрежа. Синоќашниот дефект е отстранет и во Кочани, кога во прашање е снабдувањето со струја, состојбата е нормална, но дали вака ќе биде и во периодот што следи? Имено, енормно ниските температури водат кон енормно оптеретување на мрежата, па дали системот ќе може тоа да го издржи? Значи, зголемена е приправноста на дежурните служби во случај на дефект, односно на повик од страна на координатори, веднаш да излезат на терен. Подготвени се дежурните возила, целосно се опремени со сите потребни групни заштитни средства, со опрема и алатки кои, нели, ги користиме за отстранување на дефекти. Формирани се тимови, електромонтери, опремени со задолжителни лични заштитни средства, како и дополнителни опреми за работа во зимски услови. Екипите се спремни за отстранување на дефекти, но за тие да не се случат, неопходно е одговорно трошење на струјата. Само така, проблемите ќе се избегнат, а празниците ќе се поминат на раат и во светло.